Nice. K15. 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 Сега ја ќе ви кажам еден виц. Си биле двојца другари и они иделе по улица и едниот му рекол на Бујо, Ајде. Сестро, добар ден, и јас сум за контрола. Знам. Повелете, седнете. Овдека? Овде. Фала. Доктор Јане! Добар ден. Добар ден. Што е проблемот со вас? Да ви кажам, ја не гледам исто што гледат другите луѓе, а со тоа имам и различен поглед на свет. И баш сега кога идев, че ме згазеше една кола вол тамо и викам, дај, дур сум тука да дојдам на контрола. Добро, добро. Не си ниту прв, ниту последен. Да. Ќе го решиме тоа, не е проблем. Ај, гледај таму огледало. Кажи ми што гледаш сега? Едното свети, а другото не свети. Добро. Добро. Па не гледам јас никаков проблем. Е, како нема? Ја исто и кога читам има проблеми. Ево, да речеме, ова весникот што пише за приватизација, и ја гледам да оваа фирма кошта 100 милиона, а сите ме убедуваат да пишува 9. Да видам. 9 е. Абе, 100 пишува, ова е единица. А, ти имаш голем проблем. Голем проблем имаш. Ај, стај ги овие наочари. Е. Ајде сега пробај да видам. 100 милиона. Не. Чекај. Ај сега. 84. Одлично. Ај сега. 42. Само така, одлично. Ај сега пробај. 19. Добро. Ај сега. 12. Ај сега. 10 и 500. Ај сега. 9 и 800. Добро. Сега? 9. 9 милиона. Ете, видиш. Нема проблем. Нема. Добри се овие, меѓутим бароквирот ако може да го смениме, да го демонтират. Нема проблем со оквирот, дај ги тие. Еве ти наочари, овие се за оние што не гледаат како што треба, пробај да видиш. Добро овие, добри ми се. Па шо фино ми стојат. Што ти реков, бе? Со овие, да знаеш, само напред и не слушај други што ти зборат. Ај со здравје да ги носиш. Добро, докторе, фала. Фала. Ајде. Пријатно. Пријатно. Извини, сестро, да не беше докторов, ќе си останевме слепци. Just taking care of yourself for many reasons. Weakness you won't hide when you drive me sooner. Want me sooner, drive me to your style. Put me sooner in your life. Батка, дај уште едно. Џокер плус? Да. Не иде, а? Како бе не иде, 1000 денара, дај уште едно. Ај, мајстор Миле, бе. Дај ми и мене уште едно. Точно, малер денес, а? 10.000 денара. За малце три џокера, ќе добиев 80.000 марки, али и со 100.000 се живи. Дај уште една. Дај уште една. Ајде, ле, ле. Смениме малце, бе, батка. Ајде, шо? Ајде, ајде. Дај друго. Е, не иде, бе, па, не добив. Иде, и не иде. Те. Тошо, господин Тошо, Тошо! Овој ги заборави овие празниве. Ако, дај ми мене еден коверат, он не зна да ако пратиш пет овакви што немат ништо, дека може да ти извлечат и да добиеш поло. Не зна, очигледно. Ама, слушај, Миле, ептен мајстор си за гребење. Ја? Иде ептен, а? Ова не е ништо, да видиш со Тошо ко бевме у Индија пред една неделя, ко влеговме у еден бар и женски индики тамо пет комада овака се наредива, викам, Тошо, сега ќе ги гребеме женскиве, и викам, мала, дојди една, ја ја избрав така, доваѓа и да тоа тачката го фати вака само. Цик, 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 на два бути и ауто. Он ме гледа Тошо и он избра една вака, цик, цик, која огреба, кој рече то крв, па ја однесова на шивење. Не можева да ја состават. Него, слушај, идам јас сега да ги пратам ова сречкиве што не доби ни пет комада, за да ме извлечат за Чекај, пол, чекај. А? Тие не се испраќаат, тие се оставаат, ние ги собираме во продавниците на Лотарија на Македонија и после директно ги носиме на излекување. Нема потреба. Е, па онда ја идам со париве што добив, да ти викнам пиво, да не си брдал, одма стигам. Здраво, Миле. Quando ho scoprito una novità e trovato un gusto nuovo per sentirvi diversi nei momenti più della vostra vita. Quando sapete che cambiare vuol dire fidarsi della qualità, cambiate in dolcezza con il nuovo bagnoschiuma al latte San Marconi, dolce sulla pelle e delicatamente profumato. Con il suo pH neutro non altera il vostro equilibrio superficiale e con lo shampoo per bambini è una nuova linea per tutta la famiglia. San Marconi, bagnoschiuma al latte, baby shampoo, crema lavamani. Il gusto italiano. И женава се здрави. 2 сата, па ела некој да помине, да помогне у пич. Тошо! Тошо! Дој малку, дој! Минут само! Дој! Шо правиш, бе, батка? Абе, еве, женава се измучи 2 сата, нема кој да помогне, бе. Абе, бате ли тоа, бе, него? Педери се накотија у градов, бе, као гремлини се. Не заеба. Што збориш глупости, бе, Тошо? Дај придржи, бе, не заеба. Шо, бе, не заеба? ти би се со некој батка за 1000 марки, бе? А, бај, стари причи се, не збори такви работи, флаша му напикале, ова ги знам ти. Марки, а? За 1000 марки не кеш, за 50.000 марки би со некој батка? Точно, бе, ако држиш, држи, не заебај, какви педери, какви 50.000 марки. Не кеш за 50.000 марки, батка, а? А за 150.000 марки би со некој батка? За 150.000 марки. За 150.000 марки? Да. Па да ти кажам право, за 150.000 марки. Би, а? Не е лоша цифра. Многу педери има у градов, бе, батка. Пари нема. Тошо! Тошо, бе! Тошо! Ме заеба овој, знаеш. Песничка. Може не. Ќе буда ичин воспитание. Али не. Песничка може. Овде. Арслан мачка фебруари. Ачан сечко ладен гелди, јутур дрва доволно, љубов јапти мачка лари, друштво лари заедно. Ачан гелди фебруар, осеси лари период, јапти собир мачка лари, секси журка заедно. Ачан вуди секси хормон, о мачки цај прекрасно, алди башка парфем лари, ем шмирка лари доволно. Гиди мачка мини сукња, ем одма чикти чаршија, вурсун Арслан фебруари, Тошо мачор панделари. Мачка којди секси рубле, фрслук лари доњи веш, секси чипка чорап лари, корсет лари горњи веш. Ача мачор ѓорди, о мачки цај доњи веш, вурсун хитро курто лари, ем јапти лари екстра секс. Е вариди, опа иха, јоги душек сунџерде, е мачор деди мачки цај, о не можам без тебе. Ачан мачак бюрди, бо прљаво работа, гитти мачка болница и брза помош сабота. Ем чикти башка младо маше, секси мачка производ. О, бабуш. Сакаш ти еклери, тулуби, баклави, и поза сакаш ти, верувај би. Сакаш ти ражѓичи, кучичи, бачичи, досиш ти, бидичи, ичичи, бечичи, ти сакаш бакдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Ти сакаш бакдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Дебаш ти свечици, жбикавци, кочници, што че ти синџири, тинтири, битири, ти сакаш бакдежи, сакаш милувања, уствари сакаш да те лежам ја. Ти сакаш бактежи, сакаш милувања, а впрочем сакаш да те лежам ја. Уствари сакаш да. И одак то. Батка, плесни го у фаца, бе, не се понашај ко бајага, бе. Можда покасно, че идам сеа да го измочам кучето у парк. Абе, зашо го мочаш у парк? Ја моето стално го мочам пред зграда тука. Е, па ја неам зграда, треба у двор да го мочам, па одак цвечето ни вене. Абе, кокичиња нешто? Табанов батка не е као мишка. И поред тоа што ако и они мишката не се перат подугачко време, попримаат слични особини, разбираш. За разлика од мишката, која е поосетлива на промени на температура и треба да се пере секој ден, табанот се пере по потреба, за да не би дошло до оштетување на заштитен слој што се ствара измеѓу него и чорапата. Тошо, Значи, да кажам ја нешто. Чекај, после, чекај мене. Добро. Значи, се поставува питање кога е табанот спремен за перење, односно за плакнување. Тоа, батка, се испитува со една многу проста операција. Прво, се соблака чорапата, се згужува у облик на лоптица, затим се удира од ѕид, и ако остане лочка на ѕидот, онда нема дилема. Табанот е спремен за перење. Разбираш? Тошо, Кажи. да кажам ја нешто. Чекај, после. Добро. Најбитна операција, батка, у хигиена на табан ти е стругање. Стругање се обавува со специјален камен за табани, некои го викаат камен за пети, али тоа е погрешно. Правилен назив му е камен за табан или рок табан у оригинал. Тошо, да кажам еден виц. Чекај бе, Мики, после, чекај. Добро. Го има у сите големини, уопште не е скуп и у сите могучи форми, и тоа у зависност дали се користи за стругање на нормален или на дус табан. И нарочито има ефекти кај особи што носат најлон чорапи, за што поуспешно облакање на истите, разбираш. Втора операција, батка, кај хигиена на табан ти е сечење нокти. Е, сега, на прв поглед, ќе си помислиш дека они немаат врска со табанот, разбираш, али тоа е заблуда. Они се, батка, многу битни за уметнички дојам, нарочито кога сме на плажа. Нормално. Тошо, Кажи ми. да кажам нешто. Чекај бе, после, чекај. Добро. Сечење нокти, батка, углавном се обавува со ножици, а не е исклучено и употреба на мотор цангла, цвик цангла, а може да се употреби и хебла и бонсек. Тоа у екстремни случаеви кога содржината ќе ја потисне формата у втор план, разбираш. И на крај, батка, кога ќе се обави стругање и сечење нокти, значи, пристапуваме кон перење, односно заплакнување. Се препоручува Да кажам нешто, ја. Чекај бе, Мики, чекај бе, миле. Добро. Се препоручува трлјање со мека спужва, при што треба да се удри акценат на простор помеѓу прсти. Тоа е ова. Пошто таму обично има најголема концентрација на непожелна содржина, разбираш? И на крај, батка, табаните се стакло, чисти, истругани, исечени ноктите. Се зима пешкирче, специјално за бришење табани. Се облака чиста чорапа, нова, ако има. И она е, батка, спремна за наредно ударање од ѕид. Да кажам сега виц. Ајде бе, Мики, кажи, аман. Си биле двојца другари, иделе по улица и едниот Бубе, тргни се понатака, утоп ќе се направиш. Бега, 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 бега. Заборави тоа, бате. Значи ви, уствари, сте дојдени да ви гледам у блиска будуćност, така? Да. Ево овде јасно се види, имате пут, ќе идете на пут у Турција, и тоа највероватно у Анталија. Уствари, еве, има и слово С, сигурно ќе идете у Анталија, и тоа ти ќе идеш со Игуана, ти со Одисеј. Тоа се туристички агенции, ево овде, они соработуваат со Билјана од Анталија, тоа е исто туристичка агенција од тамо. Абе, што ли бе ова? Имате овде тобогани, песчани плажи, хотели, види, хотели, скутери, бутери исто, глисери, автобуси, авиони, тоа се изгледа превози, има и сопствени возила, нешто гледам овдека. Ево овде јасно се гледа двајца Швеđани како носат маса, гледаш ти? Тоа е шведска маса, 100%. Шведска маса, шведска маса, француски лежај, турски чочек, немачки овчар и одаково. Ево овде гледам и еден шарбатен дечко со наочари. Тоа значи да ја ќе бидам тамо највероватно. Леле, типов, све ни погоди. Све ќе погодам, наравно. Стисни желба, мали. Хајде, хајде, стисните желба. Еве, ќе ви се испуни, ево, јасно се гледа овдека, пет рати. Да, и тоа ако почнете ускоро да ги уплаќате. Летувајте во Анталија со туристичките агенции Одисеј и Игуана од Скопје и Билјана од Анталија. Поволни цени, полупансионски аранжмани во атрактивни хотели. Одмор, забава, рекреација, излети. Авионски, автобуски, сопствен превоз и сето тоа на рати. Ако сакате сите желби да ви се испунат, летувајте со К15 у Анталија и тоа. Интернационален ресторан Лав. Европски амбиент. Врвни специјалитети. Пријатна музика. Ресторан Лав до Зоолошката градина. Информации и резервации на телефон 235 596. Ти викаме од прва и тестови и полигон. Не е могуче. Батка. Шо? Дај бе, намести нешо бе, се исушив као парут. Го гледаш, увек вака ми прави, пет-шест женски му наместив, го откачива. Нема дозвола. Немаш дозвола? Зашо бе, со автобус, шо има врска? Лаже, ни за автобус нема, не измотава. Абе, толкаво магаре, како не ти е срам, па шо не седнеш да полагаш? Абе, немам време, бе, треба вамо, тамо, знаеш колку време да бркање. Шо бе, немаш време? Тука е автошкола Нико. Ето, можеш да полагаш за сите категории што сакаш. Знам бе, ама не сум при пари сега. Шо да? Нема потреба, може и на рати, нема ни да осетиш кога ќе плаќаш. Дуле! Слушај, как ти положиле по овој лепотак? Кажи бе, Биле. Носи го дечково у дирекција. Ајде, качуј се. Мајстори, а или е работа? Фала, амин, од работа не куртулиш, дај Господ. Слушај, Е. Кај ви се другите, треба една реклама за Удмар Инвест да снимиме. Нема други, ја во дето сме само. Мајсторе, ај се смениме малце, бе. 5 минути гледаш реклама, снимаме за Урбан Инвест. Бошо гледаш овде. Цело е направено, ја за сат, ја за два, али се мењаме со ова дето. Прво она работи, јас одмарам, после па ја одмарам, она работи. Ајде, си ја наредил ти. Али види, воа ти е кавдаречка направија од Урбан Инвест. Воа нити се јабе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати, не зезај. Абе, не викај така на ваа да реши секов народ. А воа, што имаме направено? Бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови, у школи, тротоари, у цели улици прават човеци со ова. Лесно 8 месец после можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Кај си, Цвето, мори? Абе, те немаше синоќа? Те немаше синоќа у академија, беа на маса број 2, призната нема тама. Не заебај се, бе, ја и у Панта, бе, да. У бизнис клуб, да, бе, те немаше и таму, ај, што зафркава. Ау, и кај ќе ти извозе, бе, да шај, знам, од Сиберклија води. Мајсторе! Шо? Ајде, бе! Шо се дериш ти, бре, војат? Игралиште ли е да е бага, бе? Кој ме научи вака? Демек Скопје држава, де. Шо народ беше ова, шо стока беше. Ние наму кога си вози у Горни Село, у Тиквешијата, селани беа, ама ти се облечат чељите пред врата, кафлева, пицто, раката, полека еден по еден си влезат. Башка кој орајч ти дај, кој сирење, кој вино. Вие де шо влева, де тебе 12 добар ден не ти вика. Стока. Шо убаво, шо ја се послуша жената будала? Убаво си седе таму, демек децата ќе учеле у Скопје, ајде ли по крај да би, џо, ја кога уче, тати и маме помени идеја. Ет, види шо народ имам. Кој, кој? Посебно бендисајни. Охо. Шо убаво беше горе, ќе отидам у Рожден. Се качат у Рожден два тројца, ќе отидам после доле Полуки бегниште, пак два тројца, автобусот мириса убаво на прчовина, жена ќе влезе на пот мириса да се знае оти работела. Вие, де шо се, шо влези, кога влези, си исто мириса. Џо вакво се. Дечко, си биле двојца другари и иделе по улица и едниот му рекол: „Бујо!“ И овој му одговорил, како беше? Добар беше. Бега, бе, перверзњачино! Пролеће 2. Јапти врсун бавча биким, овошка разновидно, осун слива, карпуз, ладен, праска лари заедно. Ачан гелди чоџук гладен, булук, слива, лапарди, осун шинди пролив гаден, ѓотураски налерди. Порука де очигледно, вујурсун лакомија, јапарсун де јоктур мерка, лаком газ трагедија. Е, па, некои сметаат дека сум најдобар математичар во држава, така легионер, па затоа ми поставија една многу тешка задача. Јас да ги решам главниот проблем е, пишува тука, задачава е СДС плус квадратен корен од 325.000 марки, сето тоа рамно на икс. И сега коалиционите партнери поставуваат едно чудно прашање, каде е икс? Е, јас барам тука, гледам, они решавале нешто, меѓутоа, за да ви го појаснам малку, вас да ви биде појасно, јас ќе ја поедноставам сега работава. Еден човек иде еден ден и носи кај нас тука осум риби, нешто му свршивме работа, донесе човекот да почасти, волкави риби, едни големи, убави риби, и сега што правиме со рибиве? Јас ги ставив тука, му викам, остај ги тука, нека стојат, па ние после, утре, ќе си ги поделиме на кој колку му следува. Е, Овие коалиционите партнери се побунија, викаат, фрижидерот е мал тука, рибиве ќе се смрзат, големи се рибиве, а нашите фрижидери не се толку големи, туку се многу, ето, кај се помали. И јас земав, да не ги оставам таму, реков, ај ќе го однесам кај мене, оти јас имам голем фрижидер и после фино лепо ќе ги сецкаме една по една и фино лепо тоа ќе се подели. Сите ќе добијат колку што му следува. Ти да ги вратиш рибите. Мислиш дека ако ја вака се носам, не знам што е риба, а? Што е фрижидер? Абе, рибите се тука. Една по една, јас ќе ги донесам сите на купче и ќе ги поделиме на секој колку му следува. Меѓутоа, ако ја ставиме во фрижидерот, пошто рибата е голема, ќе остане главата да виси надвор и ќе може да се смрди полека. И што ќе направиме после? Ќе се смрди рибата и после рибата смрди од главата. Да, точно е тоа дека рибата смрди од главата. Ние така и намирисавме дека рибите се кај тебе. Меѓутоа, најубаво е ти да ги вратиш рибите, да не објавиме ние текст во истоимениот часопис Политикин забавник. Јасно и гласно кажувам, јас рибите не ги враќам. Хе, толку се убави, ќе му давам една на Џунер да проба. И со вас више не се расправам, јас морам да мислам и на Европа. Исправени горд од ап ко доп, а не свачам зошто баш кондом. Презерватив, такозван кондом, има потреба од топол дом. Повелете, замесете се, што ќе се напиете, не срамете се. Повелете, уверете се, ќе се договориме, та луѓе сме. Стар брачен пар бара нива, млад брачен пар има нива. Млада девојка нуди нива, во нивата има слива. Повелете, замесете се, што ќе се напиете, не срамете се. Повелете, уверете се, ќе се договориме, та луѓе сме. Беѓам, сом на Атена за дособа со доплата и то. Продавам добро очувани, скоро нови муда за бубрези. Млада професорица дава на часови по математика. Мењам долен веш еднаш месечно. Повелете, замесете се, што ќе се напиете, не срамете се. Повелете, уверете се, ќе се договориме, та луѓе сме. Повелете, соблечете се, само без бацување, ќе ве молиме. Ladies and gentlemen, треба да одмориме. Ја сум најбољи табладжија у Скопје. Ја, това е моја пасија и секое сабајле кога ќе станам, тоа е за мене тоа, идам у тоалетот, сабричам, са дотеравам и ставам оние што са за после шевење, што ги викат Енглезите aftershave. Таблата под мишка и доваѓам овде на ова лице место и играм и чекам муштерии. Мене сите ми се плашат да играт, пошто сум ја најбољи и сите... Дечко, оди, оди седи. А? Што? Немаш време. Немаш време, немаш. На овој еднашка ја сестра му три-четири пати вака на табла и то се расширува тука и са ми се плашат, пошто ја не играм на шала, јас сум професионалец и са коцкам и то све пари шо викам и многу, многу зарадувам и затоа можам да си приуштам патики. Исто возам добар точак од оние мунтајн бајк шо ги викат и друго. И затоа сега еднашка ми се супротстави еден што го знаете, со има така ретко убави зуби, више ретки него убави, као да пушел петарда, што викат као Тоблероне, и он ми доваѓа, ја него дубара, он мене дусе, му прам капија тука, ова му прам тука, он мене дусе, ја му фрлам епиек, он мене шешбеш, ја него епиек, ја него дубара, он мене ова, капија му прам, и се посрамоти, си отиде, му земав парите тука, го онадив тука, го осуетив. Друго што беше интересантно, ешка, ко беше то магла така, ние имаме закажан турнир, магла, ништо, прст пред око. И искачам на улица, птиците идат пешки, они не може да лети, и ова, меѓутим, тука доаѓам и со тоа едно што беше педерче, Тошо многу го симпатиша, сака педери, му викам: „Добро бе, Тошо, зошто?“ Вика: „Миле, што више педери, то више слободни девојки за нас.“ И има право, мислам ово, и онако, и он мене дубара, ја него епиек, он мене пеџек, ја него шешбеш, и овакво, него еве са почна да врне, и како се вика, и му доваѓам ја, не може да вакво време ја да играм табла, ми се осуетува тука, оваквото дубара. Батка, ај, ај да купиш цигари, ај, ај, прошетај малце. Ќе ми дадете пари? Какви пари, бе? Однеш ова? Да. Док се исуши да се вратиш, ајде. Добро, нема проблем. Ај за рука. Цигари ќе купам, ја. Јасно. Само за да не дојде до забуна, овие играат за друго место, пошто јас сум најбољи, тука сум првак без препца и одак то. Дубиш. Ја заборавив да ви го кажам вицот. Си биле двојца другари и иделе по улица и едниот му рекол да на мујо: „Мујо, знаеш ли што е овоа?“ И мујо рекол: „Не знам“, а овој рекол: „Не знам ни ја, али еве го пак.“ Пријатно. Батка, дај ми ја бе за сабота вечер, молим те. Абе, немој, 100 пати сум ти рекол, жена и кола не се дават. Абе, на 2 сата бе, у сабота вечер, абе, кејф да си направам. Абе, ако ти е стварно само за 2 сата, ем те си учинил за мене, ќе ти ја дам жената, земи ја жената од 6 до 10, земи ја. Каква жена бе, батка бе, кола ти барам бе. Колата? Ти си лудак. Зашо бе? Како кола ќе ми бара? Зашо бе? Дај еден весник. Дај еден весник. Купи си весник, ќе добиеш кола. Мене ќе ми бара кола. Ба, хајде! Осум автомобили секој месец! Најголема наградна игра на Нова Македонија и Вечер! Нова Македонија Вечер! Осум автомобили секој месец! Нова Македонија Вечер! За да возиш добра кола, не мора да си бизнисмен. Доволно е да си писмен и да читаш Нова Македонија или Вечер. Пак ме брукаш ти. Не бе, друго гледам ја, бе. Sono novità e trovate un gusto nuovo per sentirvi diversi nei momenti più della vostra vita. Quando sapete che cambiare vuol dire fidarsi della qualità, cambiate in dolcezza con il nuovo bagnoschiuma al latte San Marconi, dolce sulla pelle e delicatamente profumato. Con il suo pH neutro non altera il vostro equilibrio superficiale e con lo shampoo per bambini è una nuova linea per tutta la famiglia. San Marconi, bagnoschiuma al latte, baby shampoo, crema lavamani. Il gusto italiano. Драги гледачи, здраво! Денеска се нафаќаме у една касарна на нашата македонска армија и денеска дедо ќе го поминеме овде за да видиме како они тактички се спремат за одбрана и управо затоа ќе поразговараме со дежурниот официр кој што води оваа вежба. Во овој момент тука се одвива здружено тактичката показна вежба Кобасица у одбрана. Подетални и пошироки информации за сето тоа ќе ви даде војникот помлад старешина од мојата десна страна. Млаџи Црномања, сводник Тошо Малерот. Спремен си? Оди! Па видите, ние овде сме сега у заседа моментално. Тамо се печат кобасици. Тие кобасици се за непријателот, меѓутоа непријателот не се најави, па не знаевме колку да земеме, земавме само 3 кила. И они кои ќе дојдат после, овие како што се печат, они доаѓаат и ние цак ќе ги фатиме, ќе ги направиме лом. Зема кромит. Да. Те видоа? Не. Многу добро. Се за кобасица! Ете, драги гледачи, тоа беше првиот дел од овдека и од тука ние ќе се преселиме на некој друг полигон. Сега ние се нафаќаме на друг полигон, каде што има друга активност, така наречен културен живот. Па, културно-забавните активности се оние омилените активности на нашата млада армија и нивната војска. Сега ќе проследиме дел од тоа. Војничиња, збор! Танго! Еден бакнеж, песни рој, еден поглед, безброј сни, главата на рамо, минаха години, без да те забравам јас. Слободно! Пајдушко! Оптан, топтан, кисело млеко, оптан, топтан, шарени пандувки, оптан, топтан, кисело млеко, оптан, топтан, шарени пандувки. Збор! Слободно! Перо наш голем маж, перо наш голем маж, фатил глувче за опаш. Судејќи по све, ова е најомилениот дел од составната вежба на нашата војска. Па, тако речи, тоа е навистина најомилениот дел, ние секој ден го упражняваме и војската е многу задоволна. Благодарам. Со други информации од друг полигон. Се нафаќаме пред крај на денот на посета на нашата армија и сега ние ќе поразговараме со официрот за најопасната вежба. Па сега се налазиме на часот за антиснајперска заштита и јас само што им кажав на војниците дека најважна работа е војникот да се клати за да може да го заебава снајперистот и дека во никој случај не смее прстот да биде во нос, бидејќи ако снајперистот гаѓа во прстот, војникот може да биде уништен. И сега е моментот оној најинтересантниот, кога покажуваме како се избегнува снајперската ватра и ве молам да се склоните малку. Да, и јас сега ќе се иставам, ќе го оставиме официрот на цедило. Може! Рипни. Исправени горд од ап кон дом, а не сваќам зошто баш кон дом. презерватив. Тако звако док има потреба.